Про местото зад Палмерсон според бројот на головите асистенциите. Лазаров, додавање, Мирко Осми! Зепелин! Низ зоната! Тали исклучениот Миркуловски. Привак е одново во игра. Кузмановски останува лево, Лазаров десно, без окружена паѓачцве. Георгиевски, Манасков на крилните позиции. Зоната на Франција 5-1 со фластер над Привак. Меѓутоа се ослободува Привак од Абало за момент. Публиката не застанува. Убав Цепелин, двоен Цепелин, Лазаров гол! Па неверојатно! Она што го почувствуваат црногорците во Скопје, сега го почувствуваа и французите среде Краков. Страшна атракција и уште еднаш го гледате овој фантастичен погодок овој Цепелин, иако таму стигна стариот лисец Омејер да затвори. Ќе останат преостанатите три европски во групата Б на ова светско првенство. Еве двоен Цепелин, атракција. Поповски, Филип Лазаров, прекрасен гол што ќе конкурира за еден од најубавите, најатрактивните на ова светско првенство. Дрогришки, Миркуловски, додавање, Цепелин, двоен, атракција, Лазаров, Манасков, 11-9, страшен гол, сигурно ќе биде во конкуренција за еден од најдобрите. Прекрасна акција и тајмаут бара Жорди Рибера. Миркуловски. Не минува ништо Червар. 7-6, стартната постава. Дрогришки, Лазаров, Миркуловски. Уште еднаш, Лазаров, уште еден. Цепелин! Сега Георгиевски, Лазаров. Георгиевски, Лазаров, погледнете. Атракција, атракција. Нови плюс 2, уживајте.